Во Македонија пристигна Huawei P9, најдоброто досега од кинескиот производител на мобилни телефони. На промоцијата присуствуваа голем број гости, меѓу кои претставници на Huawei. Huawei P9 има многу новитети, а најмногу внимание привлекува камерата на телефонот. Huawei P9 е препознатлив по својата камера која е во изработка заедно со познатата германска компанија која произведува свои апарати, односно леќи за фотоапарати, Leica. Камерата е со двоен сензор, односно двојна камера која заедно работи синхронизирано. Овој телефон е со одлични спецификации, односно, нели, со осумјадрен процесор, чипсет кој што го произведува Huawei, сам сопствен чипсет. Исто така има 3 гигабајти RAM меморија со 32 гигабајти внатрешна меморија. Исто така и батеријата е препознатлива со својот капацитет од 3000 милиампери. Нешто ново што го внесовме во овој модел е сензор за одпечатоци, односно фингерпринт, кој што служи освен тоа за заклучување на мобилниот телефон и за мултифункции. Присутните имаа можност да го пробаат новиот телефон и да дознаат повеќе за неговите перформанси, а телефонот е веќе достапен во продажните салони на македонските оператори. From this week, our P9 already on the store in the T-Mobile in the 1.8. So we hope our P9 will be very successful in Macedonia market. Доколку сакате некое ново и различно искуство, побарајте го Huawei P9 кај сите продавачи на мобилни телефони во Македонија.